Да се биде заедно, да се помага, да се соработува. Членовите на невладините здруженија и овој пат крајот на годината го искористија да ги сумираат резултатите, но и да се потсетат дека и тие се дел од општеството. Здруженијата за церебрална парализа и Златна рака на своите членови им поделија новогодишни пакетчиња. Со години наназад се собираме вака пред Нова година на нашите членови да им дадеме новогодишни пакетчиња. И оваа година, како и неколку години наназад, донатор на овие новогодишни пакетчиња е општина Тетово, односно градоначалникот на општина Тетово Сади Беџети. И еве, сакаме на овој начин, преку една заедничка средба, така малку пред новогодишно да се дружиме, да размениме некое мислење и нормално да си посакаме наредната година да ни биде поуспешна и многу здравје и многу радост да ни донесе. Овдека се опфатени лица со посебни потреби од сите општини, што значи за целиот регион. Ова донација е од општина Тетово. Мислим дека многу им се зафалуваме на Советот на општина Тетово, а посебно на градоначалникот на општина Тетово, што покажа еден голем интерес и големо внимание за ова категорија на луѓе. Дека овдека се работи за регионален проект, што се опфатени сите општини во Полошкиот регион. Општина Тетово и овој пат ги донираше новогодишните пакетчиња на членовите на Здружението за церебрална парализа и Здружението Златна рака од Тетово.